Комплетирана програмата за овогодинешното издание на манифестацијата Голачки фолклорни средби, која годинава ќе се одржи по 21-ви пат на планината Голак во Делчево. Гости, фолклорни групи и ансамбли од Србија, Бугарија и Словенија, како и неколку домашни ќе бидат дел од манифестацијата, која на празникот Свети Пантелеймон на планината Голак привлекува илјадници посетители од регионот. Манифестацијата, за разлика од претходните години, ќе започне веќе на 6 август со пристигнување на гостите од странство. За оваа година се предвидени неколку фолклорни групи кои што за прв пат ќе учествуваат на овој фолклорен фестивал. Ќе имаме гости од Република Турција, од Измир. Ќе имаме делегација која што исто така ќе биде присутна на овој фестивал. Исто така ќе имаме фолклорни групи од Република Словенија, од градот Вранско. Потоа фолклорна група, ќе имаме гости од фолклорна група од Република Србија, од Стара Пазова, и фолклорна група од Република Бугарија, од Сапареви Бањи, со кои што имаме традиционално добра соработка. Предвечерието на Голачките фолклорни средби во градот Делчево ќе се одржи и манифестацијата Балканска плетенка, која исто така ден пред големото случување неколку години по ред се одржува на летната сцена пред Спомен домот Асно. На 7 август со првата фестивалска вечер, така наречена Балканска плетенка, на која што ќе учествуваат гостите од странство, и веќе на 8 август фестивалот ќе се одржи на летната сцена на планината Голак, каде што покрај гостите од странство ќе учествуваат неколку фолклорни групи, значи фолклорната група Вапцаров, потоа фолклорната група Копачка, која што традиционално учествува секоја година. Исто така гостите од фолклорната група Вера Јоцич од Македонска Каменица, Злетовски Рудар од Пробиштип и гости во двете фестивалски вечери ќе биде Оркестарот за народни песни и игри од Свети Николе, Табијат, кој што ќе биде специјален гости на вечерта. Исто така следуваат и неколку изненадувања со неколку специјални гости, меѓутоа за тоа, значи, кога веќе ќе договориме конечно за учеството на фестивалот. Голачките фолклорни средби и годинава се во организација на Националната установа Центар за култура Никола Јонков Вапцаров од Делчево, финансиски поддржана од Министерството за култура, а како покровител се вклучува и Општина Делчево.